регионалната телевизија О2 ке гледате, заврши изборната кампања, утре втор круг локални избори. Фирмите ги чекаат субвенциите за минималецот. Младите брачни парови се почесто до бракоразводни постапки. Најдно странување на конструкцијата за базна станица бараа жителите на Горна Влашка Мала. Документарецот Страсна недела Бигорски манастир на Томе Лјушев го освои златниот медал Уника. Во Дневников вообичаено изборна вести од светот и спортот. Започнуваме. На полног заврши изборната кампања за вториот круг од локалните избори. Утре ќе се гласа во 35 општини на 1517 избирачки места, во кои право на глас имаат 833710 граѓани. Во вториот круг учествуваат 70 кандидати за градоначалници. Ден пред изборите своето право на глас може да го остварат лицата во казнено поправните домови и лицата кои се во притвор. Натрешно раселените лица, како и немокните и болните лица, кои го побарале тоа од обштинските изборни комисии. Право на глас имаа 939 лица во 13 казнено поправни установи, 1435 болни изнемоштени и лица кои се во куќен притвор, како и 8 гласачи кои се водат како внатрешно раселени. Внатрешно раселените лица гласаат во колективните домови и прифатните центри, каде што се сместени болните и немокните лица во нивните домови, а избирачите кои на денот на гласањето се ноѓаат на издржување мерка куќен притвор, гласаат во местото каде издржуваат мерката. Гласањето започна во 7 часот и трае до 19 часот. За вториот круг од локалните избори, Државната изборна комисија акредитираше 5101 домашен и 473 странски набљудувачи, како и 20 странски новинари. Од домашните најголем број набљудувачи има МОСТ, а од странските најголем број набљудувачи има мисијата на ОПСЕ ОДИХР. Во Државната изборна комисија се акредитирани и 315 преведувачи. Прво треба да се действува на зголемување на продуктивноста, да се зголеми моќта без субвенции да се исплаќа минималната плата, велат од бизнис заедницата, од каде очекуваат наредниот месец да почне исплатата на субвенциите од државниот буџет за минималната плата, што треба да им го ублажи финансискиот товар. Бизнис заедницата очекува владата од наредниот месец да почне со исплата на паричната помош за компаниите кои веќе имаат обврска да исплатуваат зголемената минимална плата. Се жалат дека се оптоварени со серија како што ги нарекуваат парафискални давачки, а дополнителен трошок за нив сега и повисокиот минималец од 12.000 денари. Не сакаме да се соочиме со проблеми во ликвидноста поради зголемување на трошоците кои што компаниите немаат реално можност да ги издржат поради тоа што им се зголемуваат покрај сите останати парафискални давачки кои што ги имаат кон државата и овие други давачки како што е зголемувањето на минималната плата. Не би сакале да се соочиме со ситуација каде што приватниот сектор ќе започне да ги намалува бројот на работните места за да може да исполни оваа квота на исплата на минималната плата, особено за оние трудоинтензивни дејности. Според Арсовска, треба најпрво да се действува на зголемување на продуктивноста на компаниите, да им се овозможи да растат и да се зголеми нивната моќ за да можат сами, без субвенции од државата, да исплатат минимална плата од 12.000 денари. Владата на Република Македонија кон крајот на јуни годинава донесе одлука со 1,5 милиони евра буџетски пари месечно да ги поддржи компаниите да исплаќаат минимална плата од 12.000 денари. Владата планира поддршката да трае една година, со тоа што во 6 наредни месеци, односно следната година, износот на пари да се преполови на 750.000 евра месечно, бидејќи се очекува компаниите да се прилагодат на новите услови. Се почесто младите брачни парови по само неколку месеци или година, две откако е склучен бракот, се одлучуваат за поведување на бракоразводна постапка. Причините според адвокатот Александар Карајли се економската состојба, начинот на живот, но и нетолеранцијата меѓу брачните другари. Младите брачни парови во последно време многу почесто доаѓаат до ситуација на развод, вели адвокатот Александар Карајли, кој додава дека како можни причини се тешката економска состојба, динамичниот начин на живот и нетолеранцијата помеѓу брачните другари. Карактеристично е кај разводиве на брак што мош не зачестена појавата да и таткото
значи машкиот родител, да има аспирација, односно да посакува и да бара да му биде доделено старателството врз малолетните деца доколку ги имаат во бракот. Пракса досегашна и најчеста пракса во судот и така постои да најчесто малите деци, но сега не може да се даде точен број на години, меѓутоа помалите деца дока 5-6 години најчесто припаѓаат кај мајката. Тоа е одлука на Центарот за социјална работа, но има и исклучоци каде мајката не може ова право да го оствари. Чести татковците го бараат старателството врз децата, додава Карали. Главен проблем што се јавува, што најчесто странките кај мене прашувале и ги интересирало за заедничко старателство. Стално прашува дали е можно заедничко старателство, Центарот да определи заедничко старателство и на татко и на мајка. За сега во законските прописи во нашава држава уште не е донесен закон со кој што е дозволено заедничко старателство. Сметам дека заедничкото старателство би било најповолно за децата, но не и за родителите, бидејќи поинаква е ситуацијата кога детето расте со еден или со двајцата родители. Техничката изведба на заедничкото старателство би било повторно во надлежност на Центарот за социјална работа, додава Карали. Граѓани од урбаната заедница Горна Влашка Мала, загрижени за здравјето на своите деца, ја истакнаа штетноста од поставување на базна станица во нивна близина. По тој повод тие протестираа кај чинарот во Горна Влашка Мала со цел јавноста, но и надлежните подетално да ги запознаат со нивниот проблем. Одстранување на конструкцијата за поставување на базна станица на мобилен оператор бараат граѓаните од Влашка Мала, кои вчера своето незадоволство го изразија со протест. Бараме најетно да се отстрани истата, истакна Петар Трајановски. Нема да дозволиме да се постави антената. Значи, ние бараме одстранување на конструкцијата сега, а камо ли значи, за поставување на антена. Имавме средба со представници на ВИП, операторот, значи средбата се одржа во просторите на Христо Узунов, ни објаснија луѓето дека не постои никаква штетност. На што ние ни на крај памет некевме да поверуваме во таквата работа, земено во обзир дека располагаме со сосема поинакви информации. Располагаме со информации кои што на вистина представуваат штетно зрачење, така да се изразам, за сите мештани кои што живееме тука во Влашка Мала, најповеќе ги допира и најосетливи се на ова зрачење децата кои што учат во Христо Узунов, во нашата школа тука во Горна Влашка Мала и градинката Трзвигорче. Љупче Славески од урбаната заедница Железничка истакна дека го подржуваат протестот бидејќи најголем дел од децата од нивната урбана заедница се движат во овој дел, односно посетуваат настава во основното училиште Христо Узунов или одат во градинка. Пошто имам електро завршено. Ова антена, јас ќе ви кажам што значи. Кажав преходните сограѓани дека а овде имаме електромагнетно зрачење. Електромагнетно зрачење се појавува во текот на развојот на сите деца. Значи, тоа е неусетно. Во текот на развојот, од најмали години, се јавуваат акутни леукемии. Јас би го запрашал овој собственик, сигурно тука не живеј, дека и него главоболка ќе ја боли. Да се запраша, да спиет каква главоболка. Да не споруваме за лечината. Значи, во размах на воздушно, 2 километри, електрото магнетно зрачење е многу опасно. За ултравилетери. Ова опрема е испрлена во Европска унија пред 20 години. Регионите велат дека заедно со другите урбани заедници следната недела ќе поднесат иницијатива за измена на законот на која работи група составена од правници. Охридскиот фотограф Томе Лјушев Шпанец го освои златниот медал Уника на 25-тиот фестивал на аматерски документарен филм Камера 300 што се одржа во Битола. Документарецот Страсна недела Бигарски манастир на охриѓанецот Томе Лјушев Шпанец, кој беше дел од официјалната програма на фестивалот на аматерски документарен филм Камера 300, го освои златниот медал Уника. Документарецот е приказ на годинешните случувања во последните три дена од страдалната седмица од Воскресението Христово Великден во Бигорскиот манастир. Благодатниот оган разгорен на илјадници ламди.
Додека сме кај манастирот Бигарски, сакам да изразам огромна благодарност за подадената рака околу реализацијата до мојот духовен отец, игуменот на манастирот Бигарски архимандрит Партеній и целото братство од манастирот Бигарски и сестрите од манастирот Раечица, истакна Лјушев. Оваа награда всушност му припаѓа на целиот тим кој работеше на овој краткометражен документарец. За камерата и видеомонтажата Стој Лјушев, дронот видеото го долови Кристијан Лјушев, потоа Лара Лјушева како дел од тимот. Музиката е дело на охридскиот гитарист Мартин Милески во комбинација со хорот Псалти при манастирот Бигарски, а музички продуцент беше Александар Јосифовски. Ова е моја втора освоена награда. Првата ја освои во Нови Сад за краток уметнички филм, но ова е мој прв златен медал и особено ми представува задоволство што доаѓа од раците на реномирано жири и меѓународната позната Уница Вели Лјушев. Покрај Лјушев специјална плакета освои основното училиште Христо Зунов за посебен придонес во аматерскиот документарен филм, а учествуваше со филмот Билјана Платно Белеше. Инаку на фестивалот учествуваат автори на документарни филмови од Србија, Бугарија, Велика Британија, Германија и Шпанија. Во објектот Стобекс во населбата Видобишта денеска свечено беше отворен новиот супер модерен маркет на трговскиот бренд Дон Примус. Овој современ маркет е единствено таков вид во населбите Видобишта, Бараки и Велгошти, а опфаќа и дел од Горна Влашка Мала. Свечено отворен новиот супермодерен маркет на трговскиот бренд Дон Примус. На просторот 700 метри квадратни новиот Дон Маркет, на купувачите ќе им понуди широк избор на производи за широка потрошувачка, како и зеленчук и овошје со висок квалитет и екстра цени. Според анализата што е направивме ние како компанија, видовме дека на овој дел од градот има потреба од баш ваков голем маркет. И дојдовме до заклучок дека ќе биде интересно можда да се инвестира во овој регион овде, за луѓето со оглед на денешниот подинамичен живот да имаат побрз пристап до нивните секојдневни потреби. Во склоп на новиот маркет Дон Примус во Видобишта ќе работи месара, а новина ќе биде понудата на готови јадења. И новитет е тоа што имаме и готова храна и свежо месо, односно месара во склоп на маркетот. Новиот маркет Дон Примус во Видобишта ќе работи секој ден од 7 до 22 часот, а на лето до 23 часот. Сабота кон недела почнува зимското сметање на времето, а стрелките на часовникот ќе се поместат еден час назад. Во 3 часот по полнок стрелките на часовникот треба да се вратат на 2 часот. Зимското сметање на времето во Европа ќе трае до последниот викенд во март 2018 година. Преминувањето на летно и зимско сметање на времето првпат е забележано во 1916 година во земјите на северот на Европа, а досега е воведено во 700 земји. Поместувањето на стрелките во Западна Европа е воведено на почетокот на 70-тите години со образложение дека со тоа се продолжува денот, се овозможува заштеда во потрошувачката на електрична енергија, се зголемува продуктивноста, се подобрува приспособувањето на луѓето и работниот ден го прави поефикасен. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Времето денеска беше претежно облачно, студено и ветровито со повремен локален дожд, особено во западните и југозападните делови. На планините врнежите беа од снег. Минималната температура во интервал од 5 до 11, а дневната ќе опадне за околу 8 степени и ќе се движи од 9 до 16 степени. Во недела преку денот ќе биде суво и малку потопло, а кон крајот на денот и во текот на ноќта се очекува значително заладување со засилен ветер и локални врнежи од дожд, а снег на планините. Потоа од вторник времето ќе биде стабилно со ниски утрински температури, кои на повеќе места ќе се спуштат под нулата. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте дневникот. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.